НАТО и Европската Унија. Веќе 25 години, граѓаните се надеваат дека ќе влеземе во овие два сојузи, кои нудат безбедност, стабилност и заштита. Меѓутоа тоа никако да се случи. Ги прашавме гледачите, дали може Македонија, по изборот на новата влада, брзо да излезе од чекалната за влез во НАТО и ЕУ. Речи си сите се оптимисти. Сметаат дека влезот во Унијата и Алијансата не е загарантиран и дека е прашање на време кога тоа ќе се случи. Сашо Мержановски смета дека владата мора да ги спроведе меѓународните препораки, но прво во државата да ги доведе работите во ред. Убеден сум дека доколку идната влада фати добар континуитет и ги спроведува домашните меѓународните обврски, за брзо време ќе започнат преговорите за членство во ЕУ, а веќе на наредниот НАТО самитот во Истанбул да добиеме и официјална покана за членство. Секако, прво дома работите да се средат како што треба. Сличен став има и нашиот гледач Самир Мемеди, кој го гледа решението во ветувањата на новиот мандатар Заев. Мислам и се надевам да, се разбира, ако се настојува или се придржуваат на принципиелните ветувања и кажувања, првенствено лично од Заев. Виолета Петрова е убедена дека идната година ќе станеме полноправни членки. Во НАТО после нова година, до година ова време да добиеме покана за ЕУ, но многу работи зависат и од нас, на пример реформите во судството и медиумите. Неколку наши гледачи се убедени дека клучот лежи кај Радмила Шекеринска. Во НАТО можеме за многу кус период, затоа што ги исполнуваме условите. Само треба Грција да го тргне ветото. Додека пак за ЕУ, ке треба идната влада да спроведе многу реформи. Доколку Шекеринска е едниот вице-премиер за евроинтеграција, мислам дека за брзо време ке добиеме и датум за преговори со ЕУ, пишува Бојан Петровски. До крај на оваа година во НАТО. Впрочем и затоа Шекеринска се шпекулира за министер за одбрана, бидејќи е потребен изверзиран професионален преговарач, а наредната година во ЕУ, смета Ненад Симоновски. За Светлана Јовановска пак, прашањето е дали воопшто може да се биде дел од Унијата и Алијансата под референцата БРМ. Прашањето треба да биде, дали може под БРМ референца да влезе во НАТО и да почне преговори со ЕУ. Тоа е ставот и на Владимир Ивановски. Прашањето е погрешно формулирано. Треба да биде. Може ли поитна промена на името да влеземе? Нашиот гледач Диоф Ангелчо има сосема различна причина зашто сме надвор веќе 25 години. ЕУ и НАТО е клуб на богати земји, напиша тој. Гордана Ѓорчева е песимист. Абе, толку сме нецивилизирани што не сме за никаде веќе. Можеме да заклучиме дека со промената на власта во Македонија се врати оптимизмот кај граѓаните дека конечно ќе станеме полноправни членки на Алијансата и на Унијата.